Само 18 проценти од граѓаните се задоволни од работата на јавната администрација. Ова се резултатите од истражувањето што го реализираше Центарот за европски стратегии Евротинк заедно со Македонската платформа против сиромаштијата. Најголемо е задоволството од службите кои работат на вадење патни и лични исправи во МВР. Дури половина од граѓаните рекле дека се задоволни од нивната работа, односно 53,43 од 100. Најмалку задоволни граѓани има помеѓу оние кои имале потреба од центрите за социјална помош. Искуствата покажале дека ранливата група на граѓани не се препознаени од институциите. Тие наместо полесно да ги остварат своите права, сосема спротивно, дополнително се оптоварени со собирање на масовна документација што чини многу, а сѐ со цел да докажат дека им припаѓа некое право. Од Македонската платформа против сиромаштијата дошле до заклучок дека по прибирањето на документите, службеникот многу брзо го изготвува решението, но проблемот е во слабата информираност и помошта што ја добиваат овие луѓе при нивното обезбедување. Со цел да се увиди состојбата, се одржа тркалезна маса на која беа презентирани податоците пред претставници на надлежните институции. Настанот е реализиран во рамки на проектот Граѓанска алијанса за транспарентност, набљудување на процесот на реформи на јавната администрација од страна на граѓанските организации, кој има за цел да придонесе кон јакнење на влијанието на граѓанското општество во процесите на креирање јавни политики.